Во рамките на стратегијата за регионален развој, ние имаме пред се проблем како да успееме да детерминираме во државата каде и колку пари завршуваат од буџетот на Република Македонија во поотделните подрачја и како тоа да биде контролирано и рамномерно распределено. Нормално буџетот е буџет и ние имаме одлука дека 1% од бруто домашниот производ треба да биде наменет за регионален развој. За таа цел формирани се 8 плански подрачја за регионален развој и тие 8 подрачја се денеска тука присутни, 8 региони, и во регионите се има значи центри кои што практично заедно со владата и заедно со Министерството за локална самоуправа треба да направат стратегија и да подготват проекти кои што ќе бидат кофинансирани од владата, а поддржани и со фондови од Европска Унија, за да можеме ние тој развој да го направиме. Пред се, морам да кажам дека пред нас е еден голем предизвик како ова да го изведеме, а при тоа да биде направено квалитетно и на вистина средствата да завршат таму каде што треба. Јас сакам само да ги подвлечам зборовите и ќе ги повторам на господинот Никола Бертолини, он многу добро тоа го каже. Значи, ние сме пред предизвик да направиме добри проекти, каде што ќе бидеме сигурни дека парите ќе завршат на право место, а при тоа да се обидеме да ја сузбиеме корупцијата при користење на тие проекти. И јас ќе бидам посветен на таа мерка. Јас вас ве повикувам како регионални центри за регионален развој да подготвите соодветни проекти. Значи, таму треба да бидат активни општините, таму треба да бидат активни, значи, центрите, такви какви што се формирани, и треба да подготват соодветни проекти. Ќе работиме заеднички со Европската комисија да обезбедиме и финансирање на тие проекти, ќе обезбедиме финансирање на проектите од делот на буџетот како собствено учество. Меѓутоа, верувајте, ќе бидеме најпосветени во реализацијата на тие проекти и да видиме дека секој ќе речам евро како донација и денар како собствено учество, ќе сакаме да видиме дека се потрошени точно за намената за која што се наменети. И јас ќе бидам посветен на тој процес. Од една страна. Од друга страна, ние треба да видиме сега како баш средствата да завршат во сите региони. За таа цел, во рамките на мојот кабинет постои проект, кој што е кофинансиран од швајцарската влада, а го спроведуваме заедно со Министерот за локална самоуправа, каде што ќе биде направена практично софтверска апликација во која што сите трошења од буџетот ќе бидат точно детерминирани за кои региони се. И сакаме на крајот на годината, кога буџетската година ќе биде завршена, без разлика дали тие средства дошле директно како средства, значи, во проектите за регионален развој, кои што се преку центрите кои што ги зборуваме, нели, преку регионите, или дошле преку буџетот и различни министерства, значи, сакам да кажам, Министерство за образование направило училиште во некој регион, значи, тие средства се наменети за тој регион. Значи, сите, значи, буквално сите средства кои што ќе бидат трошени од страна на буџетот, да бидат обележани за кој регион се однесуваат и на крајот на годината да имаме точно една јасна слика колку средства од буџетот се потрошени во кој регион и да видиме дали тоа трошење е рамномерно и дали трошењето е навистина 1% од бруто домашниот производ. Значи, јас вас ве охрабрувам да ја продолжите вашата работа, да подготвите соодветни проекти, значи, тоа го зборувам за регионалните центри. Тие проекти ние ќе гледаме да ги поддржиме и ќе гледаме да секој, значи, сите финансиски средства што се за нив наменети да бидат и соодветно искористени.